Семејството Брзотрчковски живее во стокатницата на Петиот спрат. Петко отсекогаш бил умен, па затоа еден ден родителите на Петко одлучија дека тој е доволно одговорен за да го остават сам дома. За да не ги заборави, Петко ги запише задачите кои му ги дадоа родителите. Да не заборавиш да ја напишеш домашната работа, да не отвораш на непознати, да не заборавиш да ги навадиш цвекињата, да не пушташ гласна музика по 20 часот за да не ги вознемириш соседите, да не заборавиш да го нахраниш папагалот, да не го заборавиш шпоретот вклучен. Но 6 ката подолу, под земја, живее семејството Кртови. Слушајќи го разговорот на Петко со родителите, тие одлучија да направат нешто многу кртовско. Кртовите ги избришаа сите не од листата на Петко. Единствен сведок на ова беше папагалот. Кртовите си заминаа со план да му задзвонат на врата и да си направат забава кај него дома. Петко од првин не ги препозна, но тие му кажаа дека се негови соседи и дека дошле да прават забава. Не знаејќи како да постапи, Петко одлучи да ја погледне листата на задачи. Се зачуди кога виде дека на листата пишува да отвораш на непознати, да пушташ гласна музика. Реши така и да постапи. И така започна забавата на Петко и Кртовите. Петко се забавуваше, играше на гласната музика без да помисли дека таа можеби му пречи некој. Внесен во забавата, Петко заборави да го нахрани папагалот. Цвеќето речи си сосема овена без вода. А фотелјата не можеше да земе здив од немирните гости. По неколкучасовната забава, Кртовите изморени си заминаа дома. Петко едва и чекаше да си легне и да заспие и заборави на обврските кои ги имаше во домот. Не ни помисли дека треба да го среди нередот кој го оставија зад себе. Кога се разбуди и го виде нередот околу себе, Петко свати дека тоа не било лош сон. Петко веднаш почна да расчистува, но во брзањето не го слушаше папагалот кој упорно се обидуваше да му каже нешто. Кога конечно го ислуша, отиде кај компјутерот и што ќе види? Кртовите ги избришале сите не од листата на задачи. Петко имаше само 2 часа за да го среди нередот пред да се вратат неговите родители. Петко успеа да го расчисти нередот и да ја оправда довербата на родителите, но одлучи дека во иднина ќе биде поодговорен и повеќе ќе внимава на своите задачи.